Се уште се ноѓаме во селото Блаце, каде сме сопрени од страна на полицијата и не може да се движиме понатаму, се додека трае увидот на местото на несреќата на Катлановското брдо, близу селото Кожлево, Катланово, каде животите ги загубија 6 патници на патнички авион, кој што се урна вчера вечер на Катлановските брда. Четворица италијани и двајца косовски државјани, бизнисмени, својот кобен крај го дочека нападините на Катлановските брда вчера вечер околу 18 часот. Ова информација за телевизија Нова ја потврди и директорот на Бирото за јавна безбедност Митко Чавков, кој за телевизија Нова изјави дека авионот требало да изврши прелета над Македонија и на аеродромот Александар Велики требало да изврши надополнување на горивото за да го продолжи својот пат кон Приштина во Косово. Во продолжение ја гледаме изјавата на Митко Чавков. Во 17:40 бевме алармирани ние од контрола на летање дека воздухоплов кој што требало да слета на аеродромот Александар Велики е изгубен од радарска контрола на 10 км до слетување. Веднаш после добивање на сигналот алармирана е полицијата и преземени се мерки и активности за утврдување на локацијата, односно на евентуалното место каде што е изгубен воздухопловот од радар, и сомневањата беа дека веројатно се срушил. Од претрагата која што ние ја спроведовме и извршивме, практично пред некое време утврдивме дека авионот се срушил во место во близина на село Кожле, место Јасиковец. Сега не знам точно дали е Община Велес или Община Петровец, меѓутоа во тој планински предел е. Се работи за авион марка Пајпер, кој што летал од Италија за Приштина, бил најавен за слетување на аеродром Александар Велики за доторна гориво. Се работи, значи, за комерцијален лет. Според првичните информации со кои ние располагаме како полиција, во заполовот биле 6 лица, кои четворица италијани и двајца косовски државјани. Така да, сега нашите колеги го лоцираа местото на настанот, каде што се срушил воздухопловот. Обезбеден е широкиот периметар и простор, создаден со тоа предпоставки за во текот на утрешниот ден, кои се создадат услови, да се отпочне со истражно действие, односно со увид на место на настан. Така да, тоа се првичните информации со кои ние располагаме, веројатно со отпочнувањето на увидот ќе добиеме многу по-конкретни информации и ќе бидете информирани за детали. Според информациите кои што можевме да ги добиеме од полицијата, станува збор за авион марка Пајпер, се нека со германски национални ознаки, полетел од Тревизо, Италија, крајната дестинација му била Приштина, Косово. Над Македонија требало да изврши само прелет и бил уредно пријавен на аеродромот Александар Велики, каде требало да се надополни со гориво, бидејќи на аеродромот во Приштина го немало потребниот високооктански керозин кој му бил потребен на авионот за да функционира. Мојот колега Михајло Видимлиски вчера вечер успеа да стапи во контакт со бившиот пилот Кире Каевски, со кого поразговара на оваа тема. Гледаме во продолжение дел од разговорот. Информациите кои што ги имаме се дека, значи, авионот веќе е пронајден во местото кај што е, каде што е урнат, 6 патници, Пајпер Сенека. Се работи за таков тип на авион, лесен авион со 2 мотори. Информациите кои што ги имаме е официјални се дека авионот тргнал од Тривизо, во Скопје требало на Скопскиот аеродром да дополни гориво, па да продолжи кон Приштина. За каков тип на авион се работи и првично што би можело да доведе до оваа несреќа? Тоа се работи за лесен двомоторен авион кој претежно се користи во спортски цели и за обука, меѓутоа и за превоз на патници. Меѓутоа, не во комерцијален и јавен авиосообраќај. Ќе подборуваме подоцна што значи тоа. Авионот полетал од Тревизо за Приштина, меѓутоа слетал во Скопје, затоа што, предпоставувам, наредовот во Приштина нема такво гориво како што го троши тој авион. Се работи за авион со клипни мотори. Значи, не е млазен авион. На секој аеродром во Европа и во светот има гориво, млазно гориво, односно керозин, кој го користат авионите со млазни мотори. Ово е клипен авион кој троши високо октанско гориво.
и најверојатно заради тоа слетувал во Скопје. Од оние првични информации што ги имаме од Управата за хидрометеоролошки работи е дека се работи за врнежливо време во тој период, меѓутоа без некои поголеми ветрови и грамежи. Колку може временските прилики еве во оваа ваква ситуација, временските прилики кои што ги имавме денеска да бидат причина за една ваква несреќа? Да, согласно извештаите, временските прилики биле сложени за летање, меѓутоа и не невозможни. Е сега во овие временски прилики се случуваат многу феномени, турбуленции, јаки врнежи, меѓутоа и заледување на деловите на авионот. Овој авион е опремен со систем за разледување, меѓутоа прашање тој систем колку бил ефикасен. Значи, сега шпекулираме, може да било, и заледување во прашање. Меѓутоа, се плашам дека конечната причина за несреќата нема да се утврди со сигурност. Зошто? Затоа што овој авион не располага со уреди за снимање на гласовите во кабината и за елементите на летот, така наречени црни кутии. Сега, стручњаците ќе предпоставуваат дали било од време, дали било од обученост на пилотот, дали било од некои други причини, меѓутоа се плашам. Јас имам учествувано во неколку комисии за истрага на летови, тогаш ни беше полесно кога имавме податоци од кокпитот, разговорите меѓу пилотите и од снимачот на летот. Меѓутоа овој авион нема такви уреди. Така да тоа многу ќе отежни истрагата за причините за несреќата. А ние сега можеме да шпекулираме, да, времето не било погодно за летање, меѓутоа не било невозможно кога тие се одлучили да летат на тоа време и да слетат на Скопскиот аеродром. Така, со оглед на тоа што, како што споменавте, овој авион нема црни кутини или за снимање и на гласовите, предпоставката е дека истрагата ќе оди тешко и би резултирала без некои конкретни заклучоци базирана на предпоставка. Да, ќе се обрне внимание на обучеността на пилотот за летење под овие услови и на исправноста на авионот за летење по овие метеоролошки услови. Ја мислам дека тука ќе треба да се бара причината за несреќата. По дојава на жителите од селото Кожле до нашата редакција, екипа на телевизија Нова веднаш се упати на местото каде што пријавиле жителите дека слушнале силна експлозија и дека виделе како се шири чат од Катлановските брда. Екипата на телевизија Нова успеа прва да стигне на местото на несреќата, од каде можевме да ги видиме и ексклузивните снимки кои што ги направи нашиот колега Тони Стојановски и Александар Видиновски, пошто можевме да видиме дека авионот е целосно распарчен. На местото излегли и екипи од јавното обвинителство кои прибираа факти и податоци за понатамошно утврдување за причините на несреќата. На ова место, на овој потек, каде пред 8 години 11 припадници на армијата на Република Македонија ги загубија своите животи во хеликоптерската несреќа со војниот хеликоптер МАИ-17 кој се враќал од мисијата Алтеа на Обединетите нации во Босна и Херцеговина. Официјална причина тогаш за падот на хеликоптерот беше густата магла на тоа кобно утро на 12 јануари 2008 година, пошто пилотот загубил контрола, се превртел и се урнал. Истрагата за официјалната причина пак за оваа авионска несреќа ќе се одвива отежнато, бидејќи, како што можевме да слушнеме од изјавата на господинот Каевски, овој тип на авиони не поседуваат црни кутии. Сепак, намалената и видливост поради вчерашното невреме кое што го зафати и Скопскиот регион е сигурен фактор кој придонел до за авионската несреќа во која животот го загубија шесте патници на авионот. Екипата на телевизија Нова успеа да стапи во контакти со авиоклубот Тревизо, во чија собственост се наоѓа и сега паднатиот авион. Гледаме изјавата. Пилотите од кај вас се? Од аероклубот? Од аероклуба, си, од Тревизо. Од Тревизо. Колку патници имаше во авионот? Шест персона. Шест. Со какво државјанство беа? Италијанско. Италијанско сите. Во кој правец се движела? Из Тревизо до Скопје и Скопје за Пристино.